Животот во штипското село Лесковица на падините на планината Сертан не е секојдневен. Жителите од малите куќи што останаа се мачат. Се им е далеку со километри, а лебот го чуваат со денови. Еден од нив е и Коце Коцев, 70-годишник, еден од последните лесковчани. Абе, нема ни продавница, нема ни превоз, нема и нема народ. Нема ни народ. Времето овде застанало, иако природата и понатаму е чудесно убава, но помеѓу ова зеленило повеќе се напуштени и полуурнати куќи. Не, тука нема ни куќи више, не настапнало, само сабота и недела идат, оти нема превоз. Е, па ние сме тука двојца само, и натака има нешто, има, ние сме тука за комшиката двојца само. А натаму? Има пет-шест души, да речеме, има пет-шест души. И тоа е. Да, тоа е се. А да, ништо не е направено. Да. Како малкумината лесковчани се снаоѓаат за да преживеат? Абе, знаеш што, више народот неќе да работи. Нема ни жито, ни сеат више, замајнаа го. Вате, не чуваме. Не чуваме ништо. Тоа така. Како преживувате? Тоа е во пензија, зиме вода, тоа и така. Е, па, кој ја донесува пензијата? Одам у градот, се зима од пошта. Како одите до градот? Па види како се најдеме, такси. Такси си поручуваме. Нема ни автобус, ни ништо. Гледаш, у селца по шире автобус, тука нема. Но овие врски не секогаш функционираат, иако спас им се такси превозниците. Чекаме, нели, ако не знам, одам си со такси до градот, леб да се земеме. Ако, оглавно иде па, нели, ама. Добро, ако немате леб, да речем? Не, а види, треба да мислиш да чуваш пари. За тие работи треба да чуваш пари, за да имаш до пензија да земеш, треба да имаш парички. Коцев и неговите сожители не се сеќаваат кога последен пат биле во Штип или на некое друго место. Не знам кога сум бил последен пат во Штип, и јас сум. Се си тука? Да. Сега додека студот не дошол, тие некако се снаоѓаат, но во зима тука не може да се приде. Слушај, па тука ќе бидеме дома, дека. Дрва да си набереме, воно си имаме и дома си седеме. Се додека има снег и е ладно. Да. Имаме си телевизор, си гледаме и така. Жителите од ова село се многу среќни кога некој ќе ги посети. Искрено се израдуваа на нас, но се надеваат дека и други ќе ги посетат. Искрени се и ова најмногу им недостасува. И ние сме си сами, немаме ни продавница, ни луѓе немаме тука. Превоз? Нема, нема превоз. Ако си имаш превоз, ќе идеш до градот, ако нема, такси ќе си викнеш. Работа е страшна, ти сам човек за нигде не е. Така е, бато. Повеќе од јасно е дека Лесковица е на работ од животот и дека по овие луѓе нема ништо да се случува, што приказната ја прави уште потожна, бидејќи ќе замине уште едно село и уште една македонска приказна ќе згасне, како овие урнатини.